Над 3000 македонски автомобили за еден ден ја преминале границата со Бугарија на преминот кај Делчево. Односно, продолжениот викенд го искористиле за одмор во некој од бугарските ски центри. Дел од нив таму заминале во собствена организација, дел преку туристичките агенции. Најголем интерес има за Банско, бидејќи цените се најпристапни, така што цените на база полупансион, дорочки вечера, почнуваат од 25 евра до 30 евра, 35, се зависи од хотелот. И покрај големата фреквенција на автомобили и возила, на граничните премини не се забележани енормни задржувања. Во најголемите шпицови на граница се чекало во просек по 1 час. Вака е за секој продолжен викенд, а во просек секој турист дневно за сместување, храна и забава на нашиот источен сосед му остава од 50 до 100 евра. Ако се има предвид големиот број туристи што овој викенд ги имаше во Банско, Боровец и Пампорово, излегува дека само туристите од истокот во бугарските ски центри оставија на 200.000 евра.